заедно со Да се биде дел од овие детски Рацинови средби е пред се чест и задоволство, меѓутоа, да се добие она највисокото од овие детски Рацинови средби е голем престиж. Детските Рацинови средби се одржаа два дена, 10 и 11 овој месец. И Велес, можам да кажам, дишеше во духот на поезијата, на песната, на ликовната уметност, во духот на играта. И можам да кажам дека најдоследно, најубаво го претставија и го чествуваа делото на Рацин, нашиот истакнат македонски поет, основоположник на современата македонска поезија. И можам да кажам, со златни деца, посветени ментори и одлична организација. Да му го земеш јазикот на народот, тоа значи да му ја земеш душата. Гледам светлина трепери по тунелот, каде моите чекори залутаа барајките. Го пуштам молкот како младенче да прооди низ бучната тишина која ме опседнала. Ползам низ просторот и го барам мостот меѓу твоето минато и мојата иднина. И да, конечно те најдов. Те имам во мастилото што залутено шкрипи по белиот лист. И сакам да те овековечам, да те запечатам, за делото твое да не згасне никогаш. Во мислите ми доаѓаш исплашено и штуро. Почнуваме двајцата дијалог да водиме за мугрите и надежта што останеа да дивеат, за Ленка, Татунчо и селската мака, и за сиот народ збран во еден грст, но горд на својот потомок и својот јазик, издржлив, неунишлив и вечен.